Македонскиот претставник во Лига Европа, Вардар, во рамките на 18-тото коло од Првата фудбалска лига, беше понижен од шестопласираниот Шкупи, кој успеа да слави над црвено-црните со 2:0. Шкупи со головите во 62-та на Бајрами и 86-та на Стојковски предизвика делириум кај својата публика. Освен Шкупи и Вардар, вчера прволигашки фудбал се играше и во Струмица, каде Академија Пандев загуби од Силекс со 0:1. Победа и Ренова мечот го завршија со по еден гол, додека Работнички убедливо славеше над ФК Скопје со 3:0. Шкендија очекувано беше посилна од Пелистер со 3:0. Мечот заврши со еден црвен картон за играчот на Пелистер Оливер Пее во 74-та минута. На прволигашката табела лидер е Шкендија со 46 бодови, втор е Вардар со 32, но со две неодиграни кола. Силекс е трет, пред Академија Пандев, Работнички и Шкупи. Седма е Победа, пред Ренова, Пелистер и Фудбалскиот клуб Скопје.